Пораки на македонски и албански јазик испиша учениците од прво до трето одделение од основните училишта Лирија и Гоце Делчев. На работилницата на Словена за денот на шегата изработуваа маски, додека се дружеа и запознаваа. Децата се убави како цвет. Фамијет јанто букур шилуле. Децата ги сакаат клубновите и ги смеат. Фамијет е дуан клонин векешин. Децата го сакаат шаренилото. Фамијет е дуан и дуан джурат. Децата ја сакаат слободата. Фамијет е дуан лиријан. Април ми носи насмевки цвеќи. Прили на сјелта ќе е шура велуле. Ние дјелта джизве на грох. Едно сонце сите не грие. Овие активности се дел од проектот за меѓуетничка интеграција во образованието, кој во Тетово го спроведуваат двете партнерски училишта. Подготвивме многу интересни активности за децата од прво до трето одделение. Иначе, учествуваат ученици во мешан етнички состав од прво до трето одделение и формиравме работни групи, исто така се мешани. Во работните групи, секоја група си имаше свој символ во кој треба да бидат испишани пораки поврзани со децата, нивните желби и визии за воиднина, кои беа испишани на двата наставни јазици, односно и на македонски и на албански јазик. Откако ќе ги изработат маските во холот на училиштето, ќе направиме дефиле каде што учениците од двете училишта ќе дефилираат и исто така низ заедничка игра ќе се представат сите маски. Денес на оваа работилница имаме и присутни гости, а тоа се представници од Бирото за развој на образованието, потоа представници од тимот на проектот за меѓуетничка интеграција во образованието, исто така од општината и представници од родителите на двете училишта. Имаме и соработка доста со родителите на двете училишта, значи, и тие подготвија мала скромна трпеза со јадења некои традиционални. Целта е да се постигне позитивен ефект во меѓуетничката интеграција во училиштата. Учениците македонци и албанци да учат, другаруваат и да се запознаваат. Денеска е првиот проект на ученици од прво до трето одделение. Учествуваат од основното училиште Лирија 30 ученици. Од секој одделение, од прво до трето одделение, македонски и албански паралелки се застапени по два ученика, кои работаат, гледат и измешано во групи. Целта е да се запознаат меѓусебно, да работаат, да се дружат и да го одбележат денот на шегата. Во нашето училиште ни имавме самостојни активности на ниво на актив на секој одделение, од прво до осмо одделение. Се работа исто така интегрирано меѓуетнички. Целта е прво во училиштето да се сближат учениците, а потоа со партнерот од училиште што ја избрано Гоце Делчев. До крајот на годинава, училиштата ќе реализираат слични активности самостојно, но и заеднички. Проектот се очекува да трае и во следниве 5 години.